Почитуван народен правобранител, ве слушав многу внимателно по однос на последниот исказ што го кажавте за дискриминацијата која што се случува, нели? И кажавте дека по претставка ќе постапите и дека постапувате и дека тоа ќе се случи многу набрзо, ваша конкретна препорака и одредена мерка. Јас само би додала и замолила, иако не е ваша надлежност да не информирате нас како собрание или како, ако сакате, клуб на пратенички или како комисија на политички систем. Не знам како планирате, дали тоа да биде јавно, ако не дознаеме од јавноста, ние нема да знаеме дека вие сте, овај, реагирале. Поентата ми е дали би можеле и би сакале како институција со која што тесно соработуваме, ги гласаме извештаите, ги гледаме, да бидеме информирани за текот на овој случај и да учествуваме и ние активно во разрешување на овој случај. Благодарам, толку имав да додадам. Знам, ќе повторам, не е ваша надлежност. Сосема сум свесна за тоа, но еве, како пратенички се нудиме за помош за овој случај да излезе на виделина што е можно побргу и да се расчисти, затоа што ние не можеме да чекаме ние. Засегнатите страни не може да чекаат 2024 година март месец, до тогаш на некој и ќе им истече затворската казна. Мислам дека се разбираме, да не е екстензивно толкувам. Благодарам.